Санитарни и здравствени инспектори во втора контрола на Штипска ортопедија, откако бројот на инфицирани со хепатит С се искачи на 10. Очекувањата се дека до крајот на неделава ќе биде завршен и извештајот кој треба да даде повеќе информации за случајот. Ова е наш втор надзор. Наша практика е да не брзаме при вонредните надзори за да може да ги испитаме сите аспекти. Не знаеме дали ќе го утврдиме изворот затоа што надзорот сѐ уште трае, но до крајот на неделава треба да биде готов извештајот со првичните насоки. Вели Ирина Бухова, директор на Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Од Државниот инспекторат истакнуваат дека немаат никакви забелешки во однос на преземените мерки и активности од страна на болницата, од појавата на првите случаи на заболени пациенти од хепатит С. Епидемиолозите од Центарот за јавно здравје прават и епидемиолошки анкети со пациентите кои лежеле на ортопедија, со цел да утврдат од каде доаѓа изворот.